Оваа видео снимка покажува како дел од зелените јавни површини се узурпираат и пренаменуваат во јавни паркинзи, наменети за станарите на новоизградените згради. Зеленилото и понатаму се узурпира и украдува како место за природна градежна механизација, но за објектите кои допрва треба да се градат. Видеото го прикажа Еко Герила, кој ја обвини општина Тетово за непреземање мерки за овој урбан хаос, депонии за отпад во повеќето делови од градот, недостаток на вода за пиење, на јавен превоз, паркинг простор. Отаму побара од премиерот Зоран Заев да ги одземе ингеренциите на градоначалничката на Тетово Тилу Тарифи, затоа што тој во предизборниот период се залагал и агитирал да го добие вториот мандат. Последниот пример, како што можете да видите во видеото, е уништувањето и узурпацијата на зелените јавни површини во центарот на градот. По должина на улицата Борис Кидрич. Додека парковите и зелените јавни површини во собственост на сите граѓани се бетонираат, Обштината молчи и не презема ништо за да го спречи тоа. Градот Тетово во моментов се чувствува како куќа без домаќин. Арифи пак напротив смета дека општината работи на ослободување на јавните површини. Се пофали дека инспекцијските служби отстранили неколку привремени објекти, а ќе се преземаат мерки за зачувување на зеленилото во градот. Кај стариот мост, значи Камен мост, имаше еден киоск, кај денеска го нема. Имаше три киоска кај блок Карши, училиштето Кирил Методи, што денеска ги нема. Исто така пазарот на градот, како што знаете, го досредивме максимално и нормално со иста активност службите ќе продолжат да работат. Општината изминативе неколку години спроведува акции за остранување на дивите тезги, но тие за неколку дена повторно се поставуваат на јавните површини. Таква е и сликата на градскиот плоштад, кој годинава е узурпиран од еден куп тезги и детски количиња на батерии.